повторно одложено рочиштето за пензионерскиот дом во Штип. Причина за одлагањето на судскиот процес кој никако да почне овој пат е отсутството на представник на градежната фирма која го градеше објектот. Обвинението е сработа за крично дело бесправна градба, но во интерес на постапката не би коментирал понатаму. Сметам дека се работи за објект од јавен интерес, кој е во интерес на сите граѓани, на пензионерите пред се, и сметам дека судот ќе има разбирање за ова наше видување и ќе биде се во ред. Новото рочиште е закажано веќе за во вторник на 27 февруари, инаку изградбата на објектот кој речиси две години ја бранува штипската јавност е стопирана поради ненавремено издадено градежно одобрение. Здружението на пензионери бара од судот да им се дозволи барем да го покриот објектот за да не дојде до негово оштетување. Во овој објект, предходниот состав на раководството на здружението вложи над 30 милиони денари. Парите сега стојат заробени, зашто градбата е стопирана, а статусот на објектот не разјаснет.